Што народ ќе бевме у пичку матерн? Од која знаеме за себе, сите се плашат од нас. Како иначе да ја протолкуваме омразата која ја имаат кон нас и желбата за асимилација? Народ, еј. Еден грст народ и мизерија. 1 300 000 души сме во Македонија, Македонци, и еве преку глава уште милион и кусур нека сме по светот. Е, 2 милиона нека сме. 3 милиона луѓе, ама дијаспорава не се смета како домаќин што прави белја. Тоа сме ние тука, тукашниве. До нас 3 милиони Албанци од Албанија, па 2 милиони Косовари, читај пак Албанци, значи вкупно 5 милиона, па 11 милиони Грци одоздола, па 6 милиони Бугари и одгоре, како шлак на тортата, 8 милиона Срби! 30 милиони луѓе со уплав од 1 300 000 Македонци. Се прават да те снема, не признаваат јазик, нација, држава, сакаат да ти земат. Абе, те вакви сте биле, те северни, те славомакедонци, те јужно Срби, те Бугари, те лево маде бричано, десно маде зараснато, те десно колено, онаа работа на точак и така натаму. Во состојба се црниот ѓавол у брачен кревет да го примат, само нас да не унесреќат. И си викаш, како нормален Македонец. Шо им е бе проблем на луѓево? Шо им е тешко да кажат кој си? Ајде да соработуваме, ајде да се дружиме. Напротив, нонстоп некоја шизофренија, некоја психичка состојба на подвоени личности кои официјално глумат, а однатре те мразат до коска. И си викаш, работава е за стручен надзор, за конзилиум, психијатри. Нормално, не може цели народи да испратиш ти на психијатар, ама ај си викаш, како тоа функционира на поединци, па да споредиме. Еве, кога имаш проблем со контрола на гневот или со омраза или едноставно си психопат, сакаш некого да уништиш, да го нема, одиш на психијатар. Или не одиш на психијатар. Не ја зимаш терапијата. Имаш проблем? Имаш кираџии во глава, многу кираџии. Буби те лазат на секое место, буби, напред, назад, доле, горе, сегде буби те лазат. Делириум тременс, нешто, психози. Ама ајде да видиме како е кога одиш на психијатар. Ке легнеш на тоа креветот. Докторов, овај, тука до тебе ке седне. И ти ке почнеш да си раскажуваш што те нервира, што ти фали, овој ти е мали, што чувствуваш, колку ги мразиш Македонците. Му кажуваш на психијатар, колку ги мразам само Македонците ги мразам поише од жена ми. Да. И докторов ке те праша, а да не ти направиле бе нешто тие Македонците, кога си бил мал, уште во развој, во пубертет? Да не те напучиле овие Македонци, бе, толку што ги мразиш, а? И ти ке му речеш на психијатрот, кого бе да го напучиле, мене? Да, да, а тебе, да не те напучиле Македонци, бе, толку што ги мразиш многу. Се оти сите фрустрации се, нели, од детството, ако си бил напаствуван, дај кажи си, злоупотребуван, кажи си, повреден како дете, или посесивен на мајка ти или татко ти, па оттаму ти се може денешниве фрустрации, може би не те напучиле Македонци, бе. Туку татко ти и мајка ти не ти дале да купиш сладолед во лето, кога е најжешко, па фрустрација, ова е травма. Така е, барем според Фројд, викаат психијатриве. А овие гешталт психологија, па не се многу далеку од тој концепт. И ти сега како Грк викаш: „Ама не ми е бе мене Македонец од татко или мајка, па да ми е фрустрација од детство.“ Абе, види, дечки, тебе не ти е, ќе ти рече психијаторов, ама на твоите предци изгледа им е. Изгледа на овие од околу комшииве уште им држи ќутекот што го јаделе од Аце наш, големаш, и тоа како народи до ден денес им прави фрустрации, па не може да го преболат 2300 години. Аце, ки знает како ги напучил, ама го им дошол со фалангата. Ги пучеле без престан. Абе, око не можеле да, вака ги држеле очите додека ги пучел Аце, вака ги држеле очите да не им испаднат, вака, на, ој, ги напучи. Бабра, бабра, овие очи, вака ги држа да не им испаднат, тоа, Аце, мажиште. Така е, ако народот се третира како единка на психијатар. Значи, народите околу нас влечат фрустрации од кога биле мали народи, а ние, нели, ние не сме биле народ според нив, а според сите сме биле држава, а тие само биле градови, држави. Ситно, кикирики, боранија. Јаделе ќутек, бе, ко волу купус. Аце наш ги искинал ко свиња кеса. И шо е за еден ќутек 2300 години, како велат старите? Кој ќе ти дојдам таму и те пуштам низ раце, ќе ме паметиш уште 2300 години. Е, ова е тоа изгледа. Не се сеќаваат, бе, на тој ќутек. И си викаат: „Дај бе, згази, земи, ограби од кај знаеш, да не се повампират, па после кој ќе се расправа со нив?“ Нема врска што се помалку. Па и Аце беше со 40.000 војска на Гавгамела, па им еба мајка на 200.000 персици. Чекај, чекај, чекај малку. А зошто бе иранциве немаат фрустрации со нас? Па нели они највише го јаделе ќутекот од Аце? Го јаделе и Небања, додуше. Постојат сериозни докази, научни, аргументација, дека можеби Таче, овој Таче, Аце ги напучил и иранците во тоа време, кои биле персијанци. Може имаат фрустрации иранциве, ама си ќутат и почитуваат дека некогаш изеле ќутек. И сите што ни се нафрлаат се на нивна црна листа. Нас што ни се нафрлаат, иранциве ги ставаат на црна листа. Не доживуваат како браќа, како иста крв, исти гени. Што е нормално, ако Аце ги напучил тогаш и, нели? Ај сега одете, проверете да видите кои народи се на црната листа на овие некогашните персици. Персиците сите околу ги имаат ставено на чекирање, само нас не ни имаат ставено на нивните црни листи. Па ќе да држи мојава теорија дека добар ќутек држи вода, ама не е работата до тоа. Александар, покрај тоа што мавал ќутек, потоа и простувал. Извини, братко, што те напучив вака јако, простено ти е. Е, па уште бил голем фраер. Кај ги напучувал, па после и жените, им ги се женел со нивните жени. Да не остане ништо ненапучено. Такви биле македонците во фалангата. Такви биле. Се да можеле, се ќе напучиле. И козите, и магарињата, и кравите, сите ќе ги напучеле. Папагалите ќе ги напучеле, бе. И тигрите тамо ќе ги напучеле. А, не знам. Али имаа тигри, бе, овие тамо во Персија. Во Иран, но. Ебем ли га. Е! Значи, се женел со нивните жени на овие што ги победил, нели, за да ја поддржи горната теорија на психијаторот, дека ние сме ги направиле. Веројатно тамо ни доаѓа нашава скромност. Знаеме дека цел свет сме го направиле. Дека сите ние сме ги правеле, сите имаат македонски гени. Да, јапанци, кинези, американци, норвежани, о, швеѓани, бе. Па тоа се, бре, абе, пљукнати македонци, и ги плави, високи тоа, плави очи. Абе, македонци, бе! Чисти! Само немам некои докази дека овој нагоре према Скандинавија тргнал со фалангава. А може тоа го кријат скандинавци, може и нив ги напучил. Само не го знае тоа историјата, ги скриле тие, ги уништиле тие документи дека тамо им влегол во Осло, во Стокхолм, во Хелсинки. Е, затоа се вика и Стокхолмски синдром, ако се сеќавате на она Стокхолмски синдром, да, да, кога тие се заљубувале во душманот и во тој што ги окупирал, што дошол, ем ги окупирал, ем ги напучил, ем овие напучениве му кажале: „А, леле, колку сме заљубени, Аце, во тебе, во твојава фаланга, а вака никој до сега не не напучил.“ Да. Е, тоа е Стокхолмски синдром. А, пардон, може да се каже и СДМ-овски синдром, затоа што сега овие СДС истото го прават со нивниве окупатори и овие нашиве непријатели што нив ги држат замадината голи бричани. Исто си ги сакаат. Овие сакаат да ги сотрат, овие си ги сакаат. Стокхолмски синдром, класичен. Ете, зашто сите ги напучивме, сите личат на нас, а ние сме најубави, нели? Не мразат, ама ние ги сакаме, бе. Повеќе ги сакаме од нас, бе, и Албанците, и Грците, и Бугарите, и Србите. Ги сакаме, бе, од срце ги сакаме. И покрај се тоа што ни прават. Додуша, Србиве, да ви кажам, малку се сменија кон нас. Ама па, кога ќе се смени некој, да не ме мрази повеќе, ја како Македонец, тоа ми е чудно ко Србиве, што некако престанаа да не мразат последниве години. И многу така ни се раѓа некој сомнеж, зошо бе повеќе не не мразат, ние навикнати сме сите да не мразат. За нас е ненормална ситуација никој да не не мрази, некој да не не мрази. Не сум навикнат бе некој да ме сака. Тоа е македонски синдром. Не стокхолмски. Не сум навикнат некој да ме сака. Шо има лошо у тоа? Ја душманот да го сакам, тоа е нормално. Па прашање е и родената жена дали ме сака. А родените деца дали ме сакаат. Затоа, додека не мразат, радувајте се, бе, луѓе, некој ве мрази, зашо уште им држи влага тој ќотекот што го јаде од Аце наш и што ги напучи пред 2300 години. Е, кој ќе почна да не сакаат, е, тогаш треба да ни се запалат црвените сијалички во глава, е, тогаш сме нафркале. Само еден Господ ќе знае тогаш што е причината што почнале сите да не сакаат. Тоа не е нормална ситуација, Македонците, некој да ги сака, особено не соседите. Тие 30 милиона, ние милион и 300. Абе, се осеќам ко небрусен дијамант. Е, беш ми матер, ко елмаз, де? Ко мур.